Единствениот ски центар во регионот конечно ќе се урбанизира. Градоначалникот на Кочани најави асфалтирање и реконструкција на 3,5 километри патна инфраструктура на Пониква. Едниот патен правец е од аеродромот па до паркинг плацот, значи комплетно завршување во должина од 2,5 километри. Понатаму, исто така од аеродромот, односно приклучување на регионалниот пат до Превалецот, тоа е од другата страна над старата зграда на бетон, во должина од 1 километар, значи тоа се такви патишта. Освен во патишта на Пониква ќе се инвестира и во канализациона мрежа. И изработка на фекална канализација со два крака, едниот на општина Кочани, едниот на општина Пробиште. Во меѓувреме, изработена е и техничка документација за голем проект на Пониква, која ќе биде предадена на општините на наредната седница на Советот на ИПР. Веќе е изработен и проектот за хоризонтален и вертикален транспорт, односно изведба на жичари и ски лифтови на Пониква. Меѓутоа, тој проект ќе биде предаден на општините Кочани, Пробиштип и Крива Паланка, значи тоа е меѓурегионален проект на наредната седница на Советот. Ова дава надеж дека Пониква конечно ќе заличи на големите зимски рекреативни центри и ќе го добие своето место на зимската туристичка мапа во регионот. Сепак, најави за вакви големи проекти на Пониква досега има многу, но нивната реализација оди тешко. Досега, во единствениот скијачки центар во регионот е инвестирано многу малку, иако Пониква е главниот адут кога во прашање е развојот на туризмот.